прави да имам самодоверба, да бидам добар другар, ме научи на тимска работа, емпатија, но и некои вештини од животот кои полесно се сфаќаат со кошарката. Јас сум Михаела Алексовска, имам 17 години, играм во кошаркарскиот клуб Крива Паланка и сум дел од младинската репрезентација на Македонија. Во детството, кога игравме кошарка, повеќето од играчите кои беа на терените беа машки и поголеми, но потоа видовме дека спортот е интересен и дека прави да се дружиме сѐ повеќе и повеќе, па се вклучија и моите врснички и добри другарки. Никогаш немав некои предрасуди за тоа дали девојче игра кошарка или не. Моја најголема поддршка се моето семејство, моите родители кои постојано се на натпреварите со мене. Веќе 4 години активно играм и прва сениорска лига, покрај тоа и младински лиги, од кои во сезоната 2018-2019 го добив признанието за MVP, го освоивме првото место со мојот тим. Во последните две сезони и македонската кошарка почна да се дига, бидејќи се донесуваат странски играчи, од кои може да се црпе искуство, кои играле на страна, имаат искуство колку што и ние години. Можеби мој најголем успех беше тоа што бев прогласена за најкорисен играч на FIBA Challenger турнирот во Грузија кој се одржа летово и на кој со репрезентацијата на Македонија до 16 години го освоивме златниот медал и се вративме како златни девојчиња од таму. Исто така и тоа што се запишав како втор стрелец на сите FIBA Challenger турнири кои се одржаа во Европа. Ќе бидам првата Македонка која ќе присуствува на таков камп и се надам дека ќе се претставам и ќе ја претставам нашата држава во најдобро светло. На кампот ќе бидат присутни врвни тренери. Тоа е голема шанса за секој играч да се покаже и тоа е желба на секој играч. Исто така, многу добра страна на кампот е тоа што се запознаваш со сите добри кошаркарки, најталентираните во Европа, од твојата генерација, остваруваш контакти, едноставно се дружиш преку спортот. Мојата порака до помладите е да се занимаваат со спорт, бидејќи спортот нема граници и со спортот може да постигнете сѐ што сте замислиле и да не е битно од каде почнувате, дали Америка, дали Македонија. Секако со напорна работа и труд може да успеете да си ги остварите своите сонови. Сакам да ги потсетам и другите институции дека е битна и нивната поддршка и покрај поддршката од семејството како најважна институција, да се вклучат и да обезбедат многу подобри услови во сите места низ државава, бидејќи во секое место има по некој талент и би требало да се искористи и треба да се вложува во спортот, бидејќи од спортот се добива само придобивка, а не штети никому. За кого? Радио Слободен.